Полицијата истражува како возел јавниот градски превоз во Кочани, засега од ЦВР Штип, ниту ја потврдуваат, ниту ја демантираат информацијата за истрага поврзана со линискиот превоз во Кочани. Но потврда за започнатата полициска истрага има од Општина Кочани. Од страна на надлежен орган се врши контрола на овој предмет и за сега се уште нема покренато кривично дело, се уште е во фаза на истрага. Истрагата е иницирана од сомнежите дека автобусите во Кочани возеле по своја, а не по маршрута утврдена од страна на Советот. Имам неколку информации, а тоа се дека во претходниот период е извршувано превоз по некоја линија која не била усвоена со одлука на Совет. Токму и поради ова, советниците беат предпазливи кога на дневен ред на седница на Советот беше поставена точка што се однесува на известни измени за одлуката за организирање и субвенционирање на јавниот градски превоз. Имаме исто одлука за изменување и допунување на одлуката на уредување на линиски превоз на патници на подрачјето на општина Кочани. Дали со оваа одлука која што е доставена, ќе соодветствува и одржувањето на линискиот превоз? Добро, значи прашањето ми е дали да не се доведеме ние како советници у заблуда да изгласаме една одлука, а линискиот превоз да биде да возе по друга линија. Јавниот градски превоз во Кочани е воведен пред 4 години, цената е утврдена на 20 денари, од кои 10 денари плаќаат граѓаните, а останатите 10 денари ги субвенционира општината.